Електричните возила што ќе се продаваат во Европската Унија од февруари 2027 година ќе мора да имаат пасош за батериите. Во него треба да бидат наведени детали за изворите и други податоци за суровините од кои тие се направени, но и информации за перформансите и издржливоста. Европските регулатори сѐ уште немаат одлучено кои точно податоци мора да ги содржи овој пасош, за што е формиран конзорциум од повеќе институции и компании. Програмата е финансирана од Германското федерално министерство за економски прашања и климатски активности и во неа свое учество имаат неколку производители на возила. Во моментот се разгледува предлогот кој опфаќа околу 90 информации во седум категории, од општите податоци за батериите и производителот преку сертификатите дека ги исполнуваат прописите до длабинската анализа на синџирот на снабдување. Според првичните анализи се очекува издавањето на овој пасош да чини помеѓу 7 и 13 евра, но не секој ќе има пристап до сите податоци. Производителите на возила ќе имаат на увид сѐ, а купувачите само основните и поедноставени информации.